Периодот кој што и предстои на земјата е период на конфирмација на очекувањата за отпочнување преговори со Европската унија, но и период во кој Грција ќе ја поддржи Република Северна Македонија во нејзините евроинтеграции. Ова е заклучокот кој произлегол од средбата на алтернативната министерка за надворешни работи на Грција, Сија Анагностопулу и вице-премиерот за европски прашања Бујар Османи. Во дописот од секретаријатот за европски прашања посочуваат: подпишувањето на договорот од Преспа ја одбележа новата ера на билатерални односи помеѓу нашите земји, а периодот кој ни предстои ќе го одбележи новиот моментум во евроинтегративниот процес на Северна Македонија со очекувањата конфирмација на одлуката за отпочнување на преговорите за членство во Европската унија. Напредокот во политичките односи помеѓу Грција и Северна Македонија ќе се потврди со силната грчка поддршка во престојниот период пред јунските самити. Грчката министерка пак денеска имаше средба и со министерот за надворешни работи Никола Димитров, а на средбата беше подпишана и првата официјална спогодба помеѓу двете земји по преспанскиот договор за отварање нов граничен премин во регионот кај Преспанско езеро, Маркова нога и Лемос. Thank you all of you. Ви благодарам на гостопримството. Особено му благодарам на министерот господин Димитров. Многу сум среќна за оваа за мене историска важна средба на која разговаравме за односите меѓу двете земји, особено сега по потпишувањето на преспанскиот договор и неговата имплементација. Имаме повторно еден историски договор, би рекол, после историскиот успех од Преспа. Бидејќи за прв пат договорот се применува и името и терминологијата да оговорени Преспа. Задоволство ми е што овој договор за отварање на граничен премин кај Маркова нога на регионот Преспа го подпишавме на три јазика, грчки јазик, македонски јазик и на англиски јазик. Ова е официјално прво службено патување на новата алтернативна министерка на Грција, која во дводневната агенда во Скопје ја имаше и средбата со премиерот Зоран Заев, на која исто така се разговарало за односите меѓу двете земји по подпишувањето на преспанскиот договор.